Тука се сплотивме ние како здравствени работници. Тука сватифме колку заеднички можеме да го победиме тоа кој што е толку невидливо, а толку, да речеме, непредвидливо во однос на крајниот исход. Сватифме дека животот и смртта се многу блиску едно до друго. Мојот апел ќе биде следен. Сепак да не го подценуваме и заедно оваа година да го победиме. И верувам дека умот човечки ќе успее заедно со сите заеднички сили што ќе ги направиме во однос на разумноста што ќе ја покажеме, да го надминеме овој проблем. А ние остануваме во првите борбени редови.